направија две ремек дела во нашиот град. Тоа се муралите на нашите чувени дејци Блаже Конески и Стале Попов, кои што нешто значат за нашиот град. Ова улична уметност што стана тренд во последно време, посебно во нашата држава, драго ми е што и во нашиот град се направи овие два мурали, кои што мислам дека ќе представуваат како поттик и за понатаму да правиме се повеќе и повеќе вакви дела, затоа што тоа им му е потребно на нашиот град. Кога се ствара некој уметничко дело од типот на мурал, на дворешна слика, да нема коментари, нешто што е од пред 20 години веќе руинирано, некогаш представувало некаков мурал, публиката да знае дека не треба да се реагира така на дека нешто се покрива или нешто го снемува. Таква е природата на муралот, дека е со одредена трајност. Значи не е тоа како слика, па некој ќе ја реставрира, ќе ја конзервира, туку има свој рок. Идејата за реализација на овие два истакнати дејци како за градот Прилеп, така и за Република Македонија се два големи јубилеи. Првиот е 100 години од раѓањето на Блаже Конески, а Стале Попов го избраме по повод 30 години од независноста на Република на држава. Сакам да искажам исто една огромна благодарност за логистичката поддршка на градоначалникот Илија Овановски, на владата на Република Северна Македонија, како и за искажаната доверба и поддршка за токму овој проект да се реализира тука во Прилеп. Се надевам дека во иднина ќе имаме поддршката на локалната самоуправа да продолжиме и понатаму да исполнуваме градски површини со истакнати дејци или модерни урбани мотиви со цел уметноста се повеќе да ја приближиме до обичниот граѓанин.